Здраво! Денес низ серија на чекори ќе ве покажеме како се врши издавање на потврда за евидентирано друго лице кое бара работа. Заради добивање на услугите за невработени лица или други лица кои бараат работа, кои ги нуди Агенцијата за вработување, потребно е лицето да се воведе во соодветниот регистар во Центарот за вработување врз основа на пополнет и своерачно потпишан образец пријава за воведување во регистар. Потврда за евидентирано друго лице кое бара работа се издава лично на барањето на лицето кое е воведено во така наречениот регистар на пасивни баратели на работа. Одиме на веб страницата на Националниот портал за e-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме најави се и ни се отвара делот за најавување каде претходно сме веќе регистрирани. Полето корисничко име. Го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емайл адреса, и во полето лозинка ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на најави се. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил Националниот портал за e-услуги. Овде ја бираме опцијата животни настани и од подменито ја бираме опцијата вработување. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на издавање потврда за евидентирано друго лице кое бара работа, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на аплицирај, кој ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, следен чекор е да се кликне на поднеси, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на потврди. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави пред кликање на зачувај, но и да се откаже истото со кликање на откажи.